Амандманот се однесува во член 1, каде во новата точка 7а зборот закон се заменува со зборовите: Закон за утврдување на јавен интерес и номинирање на стратешки партнер за имплементација на проектот за изградба на инфраструктурниот коридор 8, делница Тетово – Гостивар – Букојачани и проектот за автопатот Требениште – Струга – Ќафас, како и коридорот 10Д, делница на автопатот Прилеп – Битола во Република Македонија. Овој амандман се предлага бидејќи потребно е усогласување со другите закони како би се утврдило согласно кој закон ќе се постапува за градби од стратешки интерес. И ќе беше добро доколку имавме можност заедно со колегите да продискутираме повторно. Ние овде говориме за закон поднесен со европско знаменце, за кое што утврдивме дека немаше потреба, ниту пак основа. Истото беше укажано и од колегите, и од јавноста, и од Европската Унија, додека другите колеги веќе присуствуваат на друга сесија, каде што токму се разгледуваат европските перспективи, кои што со оваа власт секој ден се сѐ пократки и пократки.